Драги наши гледачи, добро ни дојдовте во нова епизода на 180 степени. Поздрав до сите кулинарски ентузијасти, поздрав до сите оние чие внимание го задржуваме на телевизија Телма. Се надеваме дека ве едуцираме, се надеваме дека епизода по епизода стануваме се поинтересни. Тука тензијата расте, тоа го чувствуваме. Се надеваме дека пред малите екрани се пренесува истата енергија. Поздрав до Александар, добро ни дојдовте, Лука, Дејан, Ана и Сара се денеска натпреварувачите кои што се спремни за фер и спортска борба на темата, дали претпоставувате, тестенини или популарно наречено пасти. Да, денеска сум добро расположена, така да мислам дека расположението ќе ми биде во прилог. Па јас најдобро мислам дека спремам месо, меѓутоа и се друго што и да почнам да спремам, така, убаво ми испаѓа, што знам. Е, сега, за пастата ќе зборувам со двајца мои драги гости, за кои што би рекол дека од кулинарските клупи се преселивме во жири комисија денеска. Така да ќе уживам со мои двајца драги другари, ќе дискутираме за паста. Едниот од нив можам да ви кажам дека готвењето му е пасија, сериозно се занимава со сериозна професија и е многу успешен во истата. Ќе оставам он да ви открие, слободно користете две прашања. Комисијата ви одобри еден час за подготовка на тестенини по ваш терк, со ваш печат. Ви дадовме добри насоки пред почетокот, значи користете, можете генерално само брашно и вода, ќе добиете резултат. Меѓутоа, тестенината, северниот дел на Италија одлучиле да збогатат со јајце и така натаму. Речиси 90% од свежите тестенини содржат јајце. Сакаме квалитетен сос, сакаме убав сооднос на сосот у однос на тестенината. Нормално, тестенината не смее да биде преварена, внимавајте, критична точка би било таја. Сервирање, нормално, со ваш дизајн, со ваша креација, со ваша презентација. Ако сме спремни, ако немате некое прашање во оваа фаза, јас би ги најавил моите драги гости. Супер, одлично. Се надевам за нов предизвик денес, па ќе видиме. Денот супер ми беше, не знам. По дома нешто работев на компјутер, цртав некоја комада и така се спремав да дојде моментот за да дојдам тука. Драги натпреварувачи, во жири комисијата, првата и последната клупа во гимназија Јосип Броз Тито, генерација 96-та, 2000-та, мои драги другари, Васил Папестиев, Владимир Христовски. Голем аплауз, ве молам. Да не должам, ќе кажам во кратки црти, ова ми се најдраги луѓе. Имавме една епизода претходна, од која што сме многу задоволни, излегоа пет сериозно добри креации на тестенини. Некои за нијанса послаби и мора, за жал, да одбереме и да испратиме некого да замине во елиминациската епизода. За Васо накратко ќе кажам, пастата му е пасија, многу деликатно непце. Владимир Христовски можда и не му е омиленото јадење паста. Во некоја месна епизода ќе биде главниот фокус на неговото судиско око. Сега е битно да му погодите паста која што се спарува со камник Вионје. Денес се осеќам малце поспано. Уморено, али возбуден сум за емисија. Пред да дојдам си правев ручек, па веќе може да се каже дека сум во форма за денес. Се надам нема да бидам преморен. И спремно. Може да се каже дека најстрог критичар на моето јадење сум самиот себе. Еден час добивте од нив, 15 минути плюс, сосема доволно време, нека почне сега. на кратко да ги поздравам и спонзорите. Рамстор ве облече во овие супер комфортни, квалитетни маички. Поздрав до Рамстор. Да ги поздравам нашите пријатели од Президент. Президент се грижи за кулинарското училиште, се грижи да имате секогаш најквалитетни млечни производи во секоја епизода. Халк банка, голем поздрав до Халк банка и голема фала на Макпетрол што овозможи една супер интересна награда и компанијата Витаминка. Како ти кажа Васо, не прво да почнеш боле од тврда, па да идеш кон мека. Па, јас на трет пат кажувам некој сос. Ваљда нешто ќе крчка, се надевам, ме ури нешто ова. Не знам што ќе се готви, ама се надевам нешто интересно. За овој елиминации не би се дал. Ја еднаш бев, не сакам да звучи лошо, ама ќе дам се од себе да не отидам. Наједноставно паста на папардели со томата сос, да, со малце со чили. Благо љута и немаше ништо во неа. Да, класиката, да, изведена совршено. Тоа сфатив дека едноставното е секогаш поубаво од Ете, комплексното. Штом тоа ти останало во меморија, значи класиката, кога е изведена на перфектен начин, е секогаш. Јас се слагам. Јас се слагам и ја мора да кажам дека многу е битно, според мене, јас се сеќавам на една моја посета на еден ресторан во Америка, кога ми направија алфредо паста во пармезан, знаеш, и колку е тоа свежо, и во моментот како што ја подготвува шефот, одма ја врти и ми ја сервира. Значи, исто е многу битен детал. Дали ја знаеш приказната како настанала таа рецептура на готвење, готвење во пита од пармезан? Так. Извесна година, не сум сигурен која, Так. се уништуваат сто и нешто илјади пити пармезан. Так. Во Италија. Так. Ако питата пармезан распука, она губи од својата вредност. Да, да, да. Не можам да се сетам како се вика готвачот кој излегува на телевизија и промовира нов метод на припрема на ризото и на паста. Сече пармезанот на пола и готви во него. Да. И после тоа, тоа е нешто што сите го Гениално. го прифаќаат. И ден денеска е многу популарно. Да. И ден денеска е многу популарно. И спасува практично сто и нешто илјади пити пармезан. И спасува неколку села од банкрот. Да, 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 да. Проблемот направен предност. И воспоставен нов тренд на послужување на паста. Е сега, јас што би сакал само уште еден совет вака. Водичка малце на раката стави. Внимавајте пастата што ќе ја послужите, свежината на истата, значи, така. Ова личи добро. Тоа личи веќе е окей. Свежината на истата, можете овој пат малце да ризикувате и директно од тава. Служите. Зошто а не? Имате количка, така, можете да подготвите пред нас. Внимавајте, немојте да го премесите, добра е. Еле, уште имам желба се готви нешто благо, искрено. Не мислам дека ќе се покажам дека сум најдобра, но само некако ми остана натар дека сакам да готвам нешто благо. Или уште малку, уште малку треба. Уште малку меко е. Значи, мека страна е, ама добро. Мислам дека до сега Сара има најдобра, можете да го допрете на Сара. Е, вака негде би требало да е тврдо. Може и потврдо уште малку, нема да биде проблем. Да. Али Сара, не сум сигурен дека е доволно измесено. Добро, после ќе мораш на машина да го Уште 5 минути. Да го изгладиш тоа. Па, јас сум архитект по професија и архитектурата е баш микс од повеќе работи и повеќе уметности, така што самата уметност што носи архитектурата мислам дека е одлична за оваа професија. Може би не секогаш, но 90% од времето е клучно за добрата храна, затоа што лошото расположение секогаш се одразува на храната. 10 минути пројде, така? Еј, а именцата кај се? Денеска не сум спремала ништо. Денеска одмарав, собирав енергија за емисијата. Па, мислам дека добро ќе поминам и денеска. Да. Сара, може ли да снимам? Си жива и здрава. Така нешто. Така нешто. Мислам дека нешто бешамел, нешто така, ама ќе видам. Размислувам. Да. Да. Класично. Скроз класично, најчисто. Со тоа што малку го запеков биберот, го истолчив и го истостирав малку за да добие на интензитет. По мене така ми е добитна комбинација. Да. Па и три може. Жешко, жешко. Кујна, кујна, тоа ти е жешко. Може, некој каже дека е едноставно, ама најтешко. Жешко у кујна е. Да, секогаш, да, точно. Добре, сланинче, опушти малку. Само пази понекад. Не. Со оглед на тоа што вчера вечерта до покасно седев, малку без енергија, меѓутоа ќе видиме, ќе го тераме денот. Ја кога сум у добра форма, сум у добра форма, кога не сум, меѓутоа ќе мора да се вратиме, ќе се сконцентрираме и мора да го направиме предизвик. Тоа е. Да, ми треба да врти. Малце нека циркулира воздух околу нив да ги засуши. Така е. Успеа на со спанаќот? Ќе видиме. Требаше на Сега идем малце да ги Не ми ги сечете масите иноксни. 300 евра една маса ќе ви фактурирам, после се сече на даска. Беше ми доста. Океј, се сече на даска. Ниеден метал на светот не е рѓосувачки. Прашање на време е кога тој засек ќе рѓоса. Ова е стенлес, ама не е тотално не е рѓосувачки. Да, уште една. Лаче, кажи нешто за твоја искуство вака од најдобра паста што си јадела е Васо, сподели со нас. Негова паста од Италија. Кај си јадел најдобра паста вака? Кој ти оставил впечаток? Многу, многу паста не рачунам да јадам. Добро. Најдобро, искрено, тука сум јадел школа. О, каков комплимент, шефе. Благодариме, мислам. Тоа и твоја заслуга е. Баш вакви се прави големо тесто, се мачка едно цело и после само се сече, знаеш, равиола би требало да има малку повеќе неутрален дел кој што ќе биде само со паста. А овие, сега ви кажам како се викаше оваа форма. Ќе помага некој за машинава, ќе ми падне? Дејан на добар пат. Лука да видам прем. Кој ќе ми помогне Лука за суши машинава? моментално. Се откачи? Што ти треба? Па ми падна ова, се откачи, не можам да ја закачам. Не знам како. Пекорино, биберче малку и жолчки. И тај има наместена машина кај тебе, има кај тебе. Мене ми било, сакаш ли мене? Тоа ми е следно, директно пастата и после вода од пастата. Ово не е права сланина за На најдебело. Не е гвачале и не може да биде толку мрсно за да пушти таква мрснотија. Меѓутоа ќе ја префрлам пастата, планирам. Тука малку да ја доварам практично, значи ќе идам таму многу кратко да се вари, значи пред ал денте. Па после овде ќе со вода од неа ќе, кога ќе го правам сосот, да добиеме. Тоа ми е идејата, па сега ќе видиме. Денес некако ми се прави паста. Дали ќе биде домашна или веќе сува паста. Би бирал повеќе сува паста, бидејќи од домашна имам правено еднаш, два пати само. Но тоа би сакал да го готвам. Омилена паста ми е алио е олио, тоа е првиот рецепт што го научив да готвам. И доколку правеле паста, би ја правел таа. Да, за да може да лесно да ги Да ги извадим. Чекај, имам уште. Стави ги сите, нема различно да ги Чекај. Го направам, што ќе направам? Може таму кај тебе, Сара? Ова да го сечам, наместено е за сечење? Не, не. Сара. Врни го, врни. Да. Може да ме викате. Не спаѓа. Одма? Само ја би додал уште малку вода, нели? Само полека, сега го фатам. Сечеме право. Па позитивно добар. Се дружам со добри, вајда нека е добар. Може и боле стално, ама почна да се мешам у штипки, пепел. Ги измешав брзините. Значи, кој е боле? Па, друг одредува кој е, дали е солено благо, ама идеме на горна граница да моето е последно. Ви кажав дека е исто многу битно што е можно посвежа пастата да ја принесете пред нашите гости. Што се случува, како иде тука, Васо? Се окей? А? На добар пат се, одлично. Како би ги оценил натпреварувачите како аматери? Што би рекол вака од твое око? А, близу професионалци. О, видете каков комплимент добивте. Карбонара, знаеш, водата од пастата. Ставено е, да. Е, така, водата од пастата. И нормално трпение, трпение, тоа ти е малечко. Добро. Добро, добро. И ова исто деглазирај го. Да, да. Ова е вкусот, така е. Колку стави спанак на 100 грама тоа? 40 грама. У, браво. Со ова можам да си играм? Со тоа не можеш да си играш. Со тоа можеш само да Да добијам да подобар да бидеш она. Да, тоа е за играње лего, а ова е за сериозни играчи, ова е за сериозни игри. Неколку капки, чекајме дали има. Чекај, имаше црно. Еве го, еве го, го криете позади биберот, повели. Е, фала ти. Повели, сам дај си завршен печат. Порцијата идеално за завршеток. Дома стандардно шпагети готови, меѓутоа не значи дека нема се обидам сега понатаму. Гледам дека е можно и ќе пробам во секој случај. А веќе ја знаеме, ја имаме основата, знаеме што е, каде е, како е и така. О, како рековме, тоа што иде за директна конзумација, ракавица. Ракавица. Ајде, одиме, расчистувајте. 20 секунди. И мене три души ми си. Малце вам што да. Сите паѓате на организација денеска, али И готово. Стоп, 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 оставите. Освен овде може да речеме дека имаме фаворит за организираност и чистота. Да почнеме од Ана. Ана повели, така е, ќе почнеме од Ана. Успеа да направиш паста со спанаќ. Секоја чест. Задоволна сум од целиот резултат, меѓутоа, така имаше некоја напнатост, дали ќе успеам да сервирам како што сакам јас. Така, и на крај малце во сервирањето промашив, што нема време, кога веќе истекуваше последната минута, нема време да го измешам сосот со тестенините и да пробам на вкус во однос на соленост. Нешто да споделиш со нас? Прв пат правам вакви тестенини од почеток до крај. Задоволна сум од искуството и од тоа како ми излега. Можеби се посуви од аспект на сос, ама ајде, ќе пробате. Тоа што се посуви од аспект на сос ја истакнува техничката ова подготовка која што се гледа одлична. Да. Така, ништо страшно, идеме, Влаче, повели, пробај и дај навамо. Јас и дома кога спремам, најчесто кифли ги правам зелени со спанак. Браво. Тоа ми е пракса. И сакав и теstenини да направам на овој начин. Колку јајца стави? Едно. Едно? Да. Мало јајце. Само едно не ми е јасно. Што е сосот? Пропржив печурки на путер со бибер. Направив бешамел сос со млеко. И во бешамел сосот ги ставив печурките. Океј. Да. Малку фали карактер на сосот, инаку пастата е она, за свежа паста и за поминати речиси 20 минути од кога е подготвена и повеќе. Пастата одлична. Благодарам. Пастата одлична. Браво. Сосот е онака веге, модерен. Му фали, да, малце. Му фали карактер малце. Полајт е. Да. Требало само повеќе сос. Пола паста од ова да ставиш. Може би. Само паста требало да направиш. Ништо повеќе. Може би. Веќе мораме да бидеме спремни да прифаќаме секаква критика, замерка, да се трудиме да бидеме подобри, да бидеме пофокусирани. Повели, Дејан. Па, спремив нешто, советите од вас што ги добив за пастата, пошто прв пат правиме паста ручна, а сосот е нешто патлиџан со лукче, малце базирано. Од твоја душа, со твој печат. Тачно. Ала Дејан. Тачно. Може да ја викаме Ала Дејан? Ала Дејан, може. Готово. И вака ми се изгледа. Ајде, ајде, вака само да ви кажам дека чест ми е што сум на иста вака маса судиска со вас двајца. Ајде да пробаме паста ала Дејан, Влаче, повели. И има малце сланина измеѓу, кај што е, не доминира, али нешто да се осети на да даде на непце, да даде некој вкус. Валјда допринесе тоа нешто што го познавам од таа италијанска кујна, сос, аматричана, паста, рачно правена, сушена, па. Имам играно со тесто. Така да, ама не на ваков начин. Со машинка, па ќе ја вриеме. Да речеме дека можам да кажам горе-доле дека разбирам што е добро, што не е добро. Во однос на пастата сега. Денесното беше паста, така да сум задоволен. Што би Некоја оштрина на целата. На никој од вас не ви текна да додадете маслиново улје пред служење? Па ставив јас, ама Пред служење не. Може дека пред служење, па не послужење јас. Нема лоша паста што не може да се поправи со добра масло. Масло, така е. Се слагам. Си оставил една дебелина пред најтенкото, така, или две? Па, ова е една. Една. На пет. Не е петка, не, не, седмица. Не е седмица, тоа е сигурно. Топ. Исто. Супер. Паста, сува, по-ал денте зготвена од на Ана, бидејќи подебела е, и си имал, си дозволил. Да, со тестото малце и смесата ја игра. Шанса со самата дебелина и да биде малце по-ал денте, по-ал денте, да, така, се чувствува така. На зап. Со правци се разбира од професорот. На 2,5 минути, така. Добро, со премногу пасто во однос на сос, а иначе добро е. Добре, си користел пацата од она стаклена тегла. Стаклена тегла, па тоа е вкусот. Знаеш, мораш таа малце да ја оплемениш. Па да, имаше. Босилек има? Има босилек сув, има Ја не го осетив, ти осети? Лукче, пред да се На, не? И нани имаше? Не, нане, рузмарин, мајчина душица и босилок, сув зачин. Сара? Здраво, јас денес за вас приготвив панулини. Сосот ги искомбинирав со мојот омилен сос, што е спанак со рикота и оревчиња. Го избрав бидејќи оревите мене секогаш ми се убави, убава комбинација со вино. Конкретно процесот со да ја направам пастата до финален производ го имам правено повеќе пати. Иако најчесто можеби правам лазањи и поретко друг вид на паста, но месењето на тестото, како што реков, татко ми обожава да меси тесто и обично тој го прави тој дел, а потоа јас го превземам за финиот дел од работата. Дефинитивно, мислам, стварно добивме супер совети, мислам дека убаво се снајдов со тестото и да, можам да ја пренесам традицијата и натака. Како ја нарековме оваа паста? Анулини. Е, браво, научивме нешто. Анулини. Многу е тешко фил паста да се направи. Некако не сте ми храбри со зачини денеска. Да речеме, солено е на граница. Ама не се осеќа. Ама нема некоја оштрина, нема нивоа на вкусови, она да пробаме нешто бум, најпрво да не експлодира, да има комплексност на вкусови, него е некако све е многу до сега едно ниво. Ама онака. Ти признам дека ја нема да се сложам со мислам. Да. Ја не осетив Мене ме изненади. Има шумски вкус. Затоа сме тука, да се Ајде, дај му уште еднаш. Не, не, така е. Да дај му уште една шанса, Лоче. Ми се допаѓа текстури две што имаш, има крцкавост од оревите, тоа многу ми се допадна. Меѓутоа, да знаете, све што правите полнеш или што желирате, губи минимум 20% од својот интензитет додека го пробувате. Значи, слободно направи поинтензивен полнеш. Пастата ќе го симне на скалата на интензитет. Да, па јас уште кога го направив сосот, го пробав и тогаш ми беше превише дури интензивен. Ми се допаѓа што ги запече малце. Да, ги тостирав. Ги тостираше, е така, што ги запржи и оревите и што самите анолини малце на маслиново ги запржи. Тоа дава исто добар шмек. Ти благодарам. Требало малку да се пополни, веројатно. Па, добро, да, да. Али за тоа време што го имавте, прв пат така правиш нешто полнета паста? Па, да, само прв пат, инаку имам заедно со повеќе луѓе, да речеме, правено. Браво, храбро. Храбро и не само храбро, него и добра изведба. Добра изведба, сега за вкусовите, можело повкусно, али се на се ако земеме во тотал сите околности, добра изведба. Фала ви. Лука. Денеска припремив паста алио е олио. Класика, една од најкласичните пасти во светот. Лукче фузирано со маслиново масло, малце сува пипрка да додаде некој шмек, лимон и свеж магрус. Ајде. Што ти текна да ни сервираш во ова навидум бакарно, метално Јас тавче? Обожавам да сервирам во метални тавчиња, мислам дека тоа е некој. Дали мислиш дека за паста е метал или повеќе би била некоја порцеланска чинија посоодветна? Мислам дека е ствар на вкусови, јас лично повеќе би сакал во метал. Добро. Повеќе ми е како стара италијанска кафана, така ми имат сервирано на мене. Метал. Традиционалните рецепти се најтешки да се готват. Затоа што сите ги знаеме, сме ги пробале. Се што се експериментира, прв пат го пробаш, па мислиш дека добро. Ајде, вака ќе го сакаш. Ајде, Владо. Ова е за јајца повеќе, мислам. Не, французите имаат таа пасија кон бакар, кон бакар. Знаеш, и у секоја француска кујна се наредени оние бакарни. Добро, тоа не значи дека не може да пробаме. Не, ќе помине, ама некако ладно делува, знаеш, паста толку во метал. Пастата како паста не е лоша. Меѓутоа, малце зачини фала, фали сол. Моје мислење е дека треба да се истакне квалитетно маслиново масло. Коректно е. Само имам замерка за количината. Нели рековме 100 грама паста. Овде имаме многу помалку, еве, три половични, да речам, залчиња. Моје мислење е дека ви изгледа помало, бидејќи другите се многу поголеми. Денеска можеби згрешив во сервирањето. Сметав дека е окей. Други не сметаа, тие што требаат не сметаа дека е окей. И можеби требаше да обрнам повеќе внимание да исчистам станицата наместо да помагам. Али тоа е, ќе знам за нареден пат. Пастата е многу коректно изготвена. Да. Мислам дека има премногу маслено улје на неа. Мое мислење што стое веќе некое време тука и се емулсијата може да се растуре. Тоа е И тоа е вистина. Да. Мислам дека е. Затоа секогаш треба да оставиш простор да на крај при служење да. И малку е, знаете, едно од најдобрите маслено улја на светот дека. Така да требаше да го искористите ова. И многу влечено вино. Јас не смета толку, добар си, си го погодил 75% она. Али олио за мене може и малку да има повеќе лук. Искрено, да биде поинфузирано маслото со лук. Имаше и време, не праша и генерално многу коректно, фала ти. На крај Александар, што не е лошо. Не, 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 далеку од лошо, далеку од лошо. Добар ден. Класична карбонара, исто Најтешкиот рецепт. Да, исто стира. Најтешкиот рецепт. Исто стира. Ја покри малце, не можеме да видиме колку е кремаста, шефе, ја покри. Пекорино не Сега не е со гвачале, е со сланина, Многу криеш. Пекорино, значи исто стирав црн бибер. Тањирот е многу нечист, не знам дали се гледа на камера, не знам дали може камерата го уочи тоа. Тестото го правев со жолчка од јајце, една и едно јајце. Мислам дека е сварена ал денте. Кремот. Може би во Добро, после пола сат јас да, разбирам дека може и самата паста да упие многу. И во сервирањето згрешив што ги вртев во кутлачо со панцета, со Среќен сум што не гледам омлет коагулација. Внимав на тоа, гледав да не се свари јајцето, да добие онаа текстура на варено или, да речеме, баш јајце вкус да има, него да биде крем. Е, сега веќе е оладено, мислам. После ова све што пробавме, ова е вкус. Онака, бум. Али перфектна карбонара да се изјаде ладна е многу тешко. Тоа сакав да кажам, веќе е оладено и може би веќе е сменето све, кога би била потопла би била сигурно подобро. По мене ова е добро. Да. Оно што е проблем е што мало сирењето кое се става за да добие кремаста структура е премногу силно. Пекориното е премногу силно, ја моментов чувствувам пекорина става. Инаку, со оглед дека е остојано више 20 минути, Не ставив 20 грама, ставив во три жолчки. Она што го разговаравме, значи три жолчки беа 20 грама сам. Го мерев точно да биде, да не биде. Гледа дека го правеше со сланина која не е со ова, мислам дека ќе одлично. Јас се надевам и со оглед на тоа што е стоено. Вкусна е. Сепак треба да биде топло за да. Зборуваме за техникали. Да, вкусна е. Да. Карбонарата, немаме коагулација, не отишла во омлет, си внимавал, си ја извел технички одлично, не можеме да судиме според кремавоста, зашто помина време. Владче, нешто да додадеш? Оладени се сите, како и да е. Битно, мислам дека има вкус, сакам да кажам, она внимав да не биде ни пресолено, ама да не биде и да не. Адреналинот е на високо ниво. Значи и самото време е жешко и е жешко, во кујната е уште пожешко. Меѓутоа, кога се сака нешто со љубов, кога се работи, покажува и успех дека има, дакле. Во оваа фаза секој најмал кикс може да чини многу, така да мислам дека е концентрација на ниво, кажа шефот, да се внимава на критериумите што се зададени и мислам дека вродува со плод. Тестенината е добра, доколку и како ладна уживате во неа. Така да и како ладни, ние генерално уживаме во сите пет, ќе ни биде тешка одлука, ќе победи нешто што се вика финеса. Можам само да ви честитам. Аплауз на Влаче. Браво. И уште Влаче не сака нешто да каже за крај или да. Па еве, сега преговарам у Наполи, да видиме кој да иде. Да им соопштиме, Васо, да им соопштиме. Се осеќам малце како Ѓорѓи Колозов, Ванчо Петрушевски и Гоце Тодоровски. Кој ќе биде ѓал Ванус? Ѓал Ванус, почни. Ја прво ќе го повикам Лука и Сара. Малце уднавте работата, немој да се љутите, идете во елиминација. Знаете и сами што уднавте. Во негов стил. Нешто да додадеме, Васо? Тешко е кога се експериментира, тоа посебно на тој шеф. Но мора да си сигурна дека ова што го правиш, го правиш како треба. Добро. Мислам дека уште од старт ја немам сфатено што се вреднува во шоуто. Дали техника, дали, не знам, едноставност. Мислам дека повредно е ако се искористи некоја техника, нешто, наместо, на пример, сос од стакло, но се вреднуваат различни работи, очигледно. Значи, еве ги поените што викаат. Прво, Лука, технички вкусно, сервирање многу слабо, креативност, презентација слаба. Слабо. Можеше многу покреативно, така. Ти можеби така си ја замислил, меѓутоа, сепак, аудиториумот не го виде тоа као креативно. Не го виде ни као доволно, многу малку паста, плюс тоа многу малку бодови имате за чистотата. Ве молам, внимавајте, многу е битна, планирајте. Еве, денеска е епизода која што прати во елиминација двајца, од кои што реално повлече бодови тоа што имавте несредени станици, тоа што работевте хаотично, не бевте спремни, ве преовлада нервозата. Сара, ти ги работеше прилично добро анолините, како и да кажем, или равиолите, сеедно. Меѓутоа, на крајот, сепак, Дејан отиде во сигурна зона, направи нешто сигурно, имаше време да расчисти, имаше време смирено да ја представи својата паста, својата тестенина, иако можеби технички тука бевте негде. Еве, јас овде гледам да имаше Малце е разликата. Мала е разликата. Поените, многу мала разликата. Дејан го задржа да не оди во елиминација, тоа што работеше смирено, технички коректно, чисто и организирано. Извинете, Филип, дали може нешто да кажам? И јас. Да. Сметам дека, на пример, затоа што кај мене и кај Лука на станицата стоја машините за вртење на тесто, дека тоа беше исто така малку недостап. Тоа се кажуваше во тек на епизодата. Во тек на готвењето. Тројца проблеми. Јас си помагав до крај, до последни минути. И затоа мислам за чистотата дека не е ферски кажано. Ама, тоа е моје мислење. Добро. Ќе го сослушаме мислењето. Ако тоа разликата во бодовите. Ако се сложат колегите, еве, ви оставаме вие да направите еден совет. Ако се сложат колегите, ќе добиете сите еднакво за чистотата, меѓутоа прво треба вие да се сложите, ви даваме 2 минути. Ете така. За што? За чистотата да се сложиме? Дали зависеше чистотата на станиците толку од тоа што машините стоја кај нив на станиците? Еве ви 2 минути. И договорете се. Ако сите сте едногласни од тоа, и ние ќе бидеме и ќе го испочитуваме тоа. 2 минути пушти Лаче, ќе иде. Сега на вас оставам, тоа е моје мислење. Добро, штом се правевме на нивните, евентуално да им додадете, меѓутоа јас тоа моите остатоци си ги собрав како и да е, меѓутоа еве може да Не, секако дека поише брашно се расфрлаше, секако дека повеќе реално, сега сакаме да кажеме. Да. Едногласни сте? Хигиена може да се Едногласни сте? Исто што Да, бе, едногласни за чистотата. Да. Тимски, фер и коректно да биде. Е. Да. Добро. За хигиена. Овде ако додадеме, значи, 8. Во ред, тогаш Сара се враќа. Ана. Тоа тебе те елиминира. Што? Тоа што додававме кај Сара уште 210, нема да промени ни тоа. Ни чистотата нема да промени. Значи, повторно се Сара и Лука. Денес сум многу задоволна од тоа како поминав. Искрено, стварно, Тоа јадење ми беше веќе некое време на мисла да го направам, посебно со тој сос и со сѐ ме потсеќа на некои многу мили моменти во животот. И заради тоа сум многу среќна од целата моја изведба, од почетокот до како го направив тестото, до обично дома тестото го прави татко ми, инаку голем поздрав до него. И да, го послушав, ставив млеко во брашното. Да, и многу сум задоволна воопшто од сѐ како излезе. Си имав замислено во главата уште претходно како сакам да го сервирам, така што го дадов својот максимум и воопшто не ми е криво што одам во елиминација. Сепак финално е дека одите во елиминација. А тоа кај сите ли е додадено, на сите Не, не. скор листови? Ако додадам и кај Ана, и Ана ве надминува на тоа. Не, не, сакам да кажам, на листовите на сите судии или? Не, не, тоа е вкупно. Тоа е вкупно. Од сите судии, да. Се додава. Така. Нешто не ни веруваш? Не, нема веза. Имаше најслаба порција по сите стандарди. Еве ќе ги скинеме листови. Не, не, океј, добро. Еве ги, не важат листовите. Добро. Најслаба порција по сите стандарди. Докажи ни дека имаше најдобра порција. По што си подобар од... Не, не, не. Ти, лично. Што си подобар од порцијата на Ана? Мислам дека по вкус сум подобар. По вкус си подобар? Да. Тоа што имав сос. Не е точно. Добро, кисело алио олио, немаше доволно лук, премала порција, спанаќ паста. Спанаќ паста зборуваме. Деликатна по сите позиции, три пати повеќе од обично алио олио. Океј? Скрши го во себе си тоа его и погледни се себе си реално, океј? Да. Скрши го на време, додека не ти го скрши светот. Еден совет, океј? Најслаба порција од сите, може да види цела јавност. Послужено метално, не е ни бакар тоа, тоа е лажен бакар, тоа е метално. Значи, дали би сакал ти да јадеш паста у ладен метал? Што гребе вилушка, што гребе тоа што гребе тие наслаги на боја и така натаму. Дали мислиш дека е тоа технички исправно, да или не? За кој како? А за кој? Ај кажи ми за кој, само за тебе. Добро. Така? Еве, кажи ми, у што беше подобар од Александар? Така, у што беше подобар од Александар? Ја не викам дека сум подобар од Александар. Што беше подобар од Дејан? Ти кажав. 40 грама паста ми послужуваш, рековме, 100 грама паста. Каде ти отиде половина од пастата? Биди искрен, биди искрен. Каде отиде половина од пастата? Пола. Каде отиде половина од пастата? Забра го на крај. Во ѓубре? Да или не? Во ѓубре ли отиде? Зошто? Ти не ја искористи. Што рековме? По што ќе бидете оценувани? По минимум отпад. Дали ти фрли половина паста во отпад? Да или не? Да. Да. Дали заслужуваш да одиш во елиминација? Заслужувам. Ти благодарам. Како и увек, елиминација нешто страшно според мене. И така. Искрено, после денес, мислам дека пак можам да победам без проблем. Само довербата никако не е скршена. Но вредностите, тоа што треба да правам, ми е појасно и појасно. Се надам во елиминација ќе покажам најдоброто од себе. No comment. Сара, дали сметаш дека си обесправена на било каков начин? Не, уствари, многу ми е Многу ти ја поздравувам желбата да направиш нешто ново, како што рече и Васо, да направиш нешто поинаку од останатите. Многу ни се допадна тоа што пливаше во непознати води. Многу ни се допадна, меѓутоа вкусот на крај одреди. Ти благодарам. Аплауси за вас двајца. Александар, оставам Васо да те искоментира. Се дрзна да направиш рецепта која е страшно тешко да се направи, а која што која пробавме, ја немаше тежината како кога ја правеше. Меѓутоа те гледав како ја правиш и знаев дека ќе биде најдобра. Затоа што ја правеше правилно, by the book, како треба. Ја направи добро. Карбонара не се јаде после 20 минути од сервирање, проблемата се јаде одма. Ама бидејќи те видовме како ја правиш, можеме да судиме дека беше најдобри во оваа група, така да Секоја чест, многу вкусна карбонара. Карбонара, значи, тоа е една од најтешките типови на паста, заради тоа што се става јајце свежо, жолчко јајце, кое што може да се превари во сосот и така. Рекоа дека испадна добро, иако ја пробуваа после 20 минути оладена од кога беше спремна. Инаку треба да се јаде веднаш после спремањето. Голем комплимент за мене, иако прв пат правам, искочи добро, да. Бавно да се видиме. Дејан. Молиме Дејан да се појави на сцената. Дејан, заедно со Ана, нормално. Да. Те однесе у златна средина нешто многу анемично, без карактер. Меѓутоа, повторно беше, да кажеме, технички во ред. Добро ал денте паста, дебелината ти дозволи да направиш ал денте. Внимај на вкусовите, пробувај пред да ни сервираш било што. Ана и Александар, речиси делите прво место. Реално се провлече. Реално се провлече во оваа епизода како златна средина. Меѓутоа, ете, работеше смирено, многу внимание на крај при сервирање. Па фокусот го одредив на самата паста. Види се, пистото како писто, може би требаше малце повеќе. Веќе, знаеш како, веќе влегуваме во епизоди кај што ќе морате да одбирате сериозни вкусови, онака, знаеш, како да ги кажам, зрели вкусови. Не може пасата само послужена така, со малку сланина и, знаеш, фалеше некој, она, некој карактер, фалеше некој печат. Не смеете више да играте во сигурна зона. Да. Морате да излезете од сигурната зона, ќе ви донесе многу, многу поени. Може и да ве однесе и во елиминација, ништо страшно. Во тоа се, за тоа се работи во оваа емисија. Значи, повторно за тоа се работи. Ја поздравуваме храброста, меѓутоа на крајот мораме да бидеме коректни кон тие што ги извеле технички вкусовите на најдобар начин. Така да, спремете се за секоја нова епизода, имајте подготовка, користете книги, користете интернет, све што ви е на располагање, можете да претпоставувате што ќе следи. Се чувствувам задоволен. Добро поминавме, на крај малце беше напнато, ама не одам во елиминации. Се надевам ќе идеме натака само на подобро. Па мислам дека, пак ќе речем, околу сосот. Фокусот беше уствари на пастата, на тестото, меѓутоа сосот валја ме издигна да стигнам до тоа кај што стигнав денес. Иде? Повели. Види, искрено кажано, пастата со спанаќ, на почеток бевме скептици сите. Јас бев најголемиот, не знам за вас и за Владче, али кога пробав, меѓутоа кога пробав, реков, ова е супер. Пази, многу готвачи нема да се справат добро. Многу луѓе клизнале на оваа. Клизнале на таа паста, премногу вода, премногу. Ја никогаш не сум се справи. Стварно браво. Значи, фалеше вкус, фалеше вкус, значи, генерално, освен пастата на Александар, сите генерално на вкус бевте слаби. Меѓутоа, тебе те наградивме техника, сервирање на време. Внимавај следен пат, те опоменав. Значи, за тоа што оди за конзумација, се допира со ракавици. Што да додаеме? Секоја чест, секоја чест, секоја чест. Многу сум среќна што нема да одам во елиминација овој пат. Домашна тестенина дома немам правена. Прв пат сега направив домашна тестенина и плюс експериментално со спанаќ. Јас дома месам тесто, најчесто кифлите кога ги правам, ги правам зелени. За гледачите, сакам да кажам, поминавме ние еден тежок предизвик како судии. Навистина не беше лесна одлуката, не беше лесна одлуката. На крај на денот, може би, победи, да кажеме, нешто што се нарекува спремност, смиреност, фокус во оваа епизода. Не беше толку дека имавме класиката во однос на иновацијата натпревар или конфликт, него имавме фокусираност, организираност и на крајот на денот тоа победи. Победи. Тоа со многу мала разлика, меѓутоа тоа е. Со многу мала разлика видовте дека за еден час се прават чуда. За еден час нашите пет учесника ни подготвија пет различни извонредни пасти. Гответе, ќе ве поздравиме, јас, Васо и Влаче, директно од кулинарското училиште, уживавме, дегустиравме и мислам дека добро се спари со виното. Владо, ќе сложиш. Поздрав и секое добро.